Може би тука кај нас во овие транзициски простори, во овие проблематични општества, може би малку повеќе се гледа тој неред во медиумската сфера и пониска одговорност, меѓутоа сега со новите медиуми, со комерцијализацијата крајна на новинарството, тоа можеме да кажеме дека е глобален проблем. За жал, да, тоа е така, се прелева со од причина на сензационализам, кликови, начинот на кој што заработуваат самите портали и се доаѓа до еден низок квалитет, еден кич, дезинформираност, лаги, создавање на паника во јавноста, хистерија, одвлекување на вниманието од суштински области во несуштински. Вакви кривични дела и случаи имало и порано во историјата, меѓутоа во случај на едно контролирано службено јавно мнение, кое што исто така беше проблем, апсолутно овие вакви хистерии не се правело во јавноста. Навистина, ова го сликува на општествата, цивилизацијското ниво на одредени општества, колективната свест. Гледаме дека нашите општества се подложни на афери, на теории, на завера, многу ниско ниво на аналитичко и критичко мислење, однос кон другите, општествената одговорност со страна на луѓето, не само што порталите пишуваа, него и самите коментари, споделувањето на тие вести од страна на јавноста. Значи, јавноста дозволува една таква клима да вире и дава една добра природна средина, добра почва за таквите информации да виреат. Затоа ние, навистина, треба да работиме и на тоа ниво, на подигнување на свеста. Тука голема улога имаат институциите, значи институциите, официјалните институции, министерства, професионални организации, навистина да бидат погласни и да бидат свесни за моќта и влијанието на информацијата денеска.